Задачата гласи: аквилонитрил е продукт на реакция на пропилен, амоняк и кислород на следния начин. Полнуванието е с 10% пропилен по моларен удел, 12% амоняк моларен удел и 78% свеж въздух. Има 30% конверзия на ограничувачки от реактант. Вземайки дека полнуванието е 100 мол, да се одреди кой реактант я ограничава реакцията, т.е. ограничувачки от реактант, колкав е процент на вишък на секој от другите реактанти, а и моларните количества на сите излезни субстанции. Ова е просто влез, реакция, излез. Почнуваме тука со 100 мол. Имаме услов дека 30% конверзия е на ограничувачкиот реактант. Ама не знаеме кој од овие трите што влегуват е ограничувачкиот. Првен треба да знаеме колку имаме од секој нив. Ние имаме 100 мола вкупно влез, 10% е C3H6, 10% то е 0,1. Имаме амоняк, тук имаме 12%, значи 0,12. И имаме воздух, то е 78%, а знаеме дека воздухот иди со О2 како 21% и ова е N2 еднакво на 79%. Тоа е во воздухот. Значи, нас ни треба овие да ги знаеме количество од C3H6, значи од пропилен, од амоняк и од кислород. Значи, првен тие да ги правиме. За да можеме да го одредиме кој од тие трите е ограничувачкиот реактант. Значи, тука имаме C3H6, имаме влез 0,1 по 100 мол, е еднакво на 10 мол. Значи, ова е 10 мол. После имаме од амоняк, 0,12 по 100 мол е 12 мол. И сега за овие ке треба дигитрон. Имаме 27% од 78% од 100 мол. О2 имаме 0,21 по 0,78 по 100 мол е еднакво на 0.21 по 0.78 по 100 еднакво на 16.4 мол. Значи, ова е 16.4 и ова треба да биде останатото, после ќе го видиме, после ќе видиме колку има N2. N2 ќе останава, то, колку шо влегува N2, толку ќе излегува N2, оти не влегува во овај реакција. Значи, сега не интересира кој од овие три е ограничувачкиот реактант. Како и до сега со овие, пишеме нека кси е досег на реакцијата. Кој ни е односот на моларниот однос? 1, 1, 3 половини. Значи, 1, 1 и 3 половини. А ви се кси. Колку имаме од првиот реактант? Тоа е пропилен 10 мол. Ако кси е 10 мол, треба да имаме и тука 10 мол. Дали имаме? Да, имаме повеќе, значи до сега ова ни ограничува. И 3 половине по 10, значи 10 по 3 делено на 2, еднакво 15, тука треба да биде.
Дали имаме 15, имаме 16,4. Значи ова ни ограничава. Ова ни ограничава, значи ова е ограничувачки. Тоа е првиот дел. Решевме, значи, кој е ограничувачки од ректан. И 30%, значи, имаме конверзија на то. Теја ќе рачунаме колко е кси при 30% конверзија. Значи, решевме дека пропилин е ограничувачки од реактант. Имаме 10 мол, а тука пиши дека 30% има конверзија на него. Значи, решевме дека пропилин C3H6 е ограничувачки од реактант и знаеме дека тогаш колко му е коефициентот 1 кси, треба да е еднакво на 30% 0,3 по колко што има 10 мол еднакво на 3 мол. Значи, кси е 3 мол. Исто и ова има коефициент 1, значи на NH3. Исто така имаме 1 кси, значи 3 мол реагира. А на кислород имаме 3,5 кси ке реагира. Тоа е 3,5 по 3 мол, односно 4,5 мол. Значи, тие се колку ќе бидат искористени од реактантите кои влегува во реакторот. Да пишеме што може да излези. C3H6 може да излези, NH3 може да излези, O2 може да излези, N2 може да излези и овие што се прави C3H3N и H и вода. И не интересира колку ќе имаме од сите нив. Почнуваме со колку што влезе, минус коефициентот по кси. Колку што влезе, минус коефициентот по кси. Колку што влезе, минус коефициентот по кси. Колку што влезе, не го рачунавме, ке го рачунаме истото. А сега, ова колку што имаше, плюс коефициентот, пак е 1, ќе пишеме 1 со срвено да гледате дека, по кси. Немаше на почетокот и ова е вода, колку што имаше, плюс коефициентот му е 3 по кси. И сега, значи, тука имаме 10 минус 3 еднакво 7 мол остана од пропилин. Тука е 12 минус 3, значи 9 мол остана од амонјак. Тука е 16,4 минус 4,5 дигитрон. 16,4 минус 4,5 е еднакво 11,9 мол. N2 ќе го пресметаме и уште немаме. Тука добиевме 3 мол од што беше акролонитрил и тука имаме 3 по 3, односно 9 мол вода. Сега останава уште дигитронот и да го најдеме 79 по 78 по 100. Значи 0,79 по 0,78 по 100 еднакво 6,16. Значи ова е 6,16 и то остана 6,16 мол. И со то имаме количеството, еве ги количеството на реактантот, речевме. Рековме е ова и сега уште ова процент на вишок на секој од останатите, значи на амонјак и на О2. Како што рековме, останава да пресметаме процент на вишоците.
Значи првен на амонјак NH3. Тоа е влез минус користен врз користен. Влез беше 12. Коефициентот е 1, значи минус кси врз кси. Кси беше 3, значи 12 минус 3 врз 3, еднакво на 9 врз 3, еднакво на 3, односно процент на вишок е 300% на амонјак. Сега на кислород имаме процент на вишок на кислород. Е влез минус користен врз користен. Колку беше? 16,4. Колку му е коефициентот? 3,5. 3,5 кси врз 3,5 кси. Тоа е 16,4 минус 4,5. Односно овај тука врз 4,5. Тоа е 11,9 врз 4,5. Дигитрон 11,9 делено со 4,5 еднакво на 2,6. Односно 260%. Значи со тоа го одговорам последното прашање тука.